последниве 2 години на Балканов, во регионов, ќе имаме најмодерна фабрика за автоматско селектирање на амбалажниот отпад. И тоа ние ќе го направиме. Ајде, ово ексклузивно Значи нешто. тоа ќе биде нешто што го има само во европскиве земји. Значи на Балканов нема такво и да се надеваме дека целиот отпад кој што се собира во нашава држава, па да не речеме од блиските градови околни, ќе заврши на таа линија за селекција, затоа што таа ќе има голем капацитет, многу поголем од тој што сега ние го автоматско собираме. селектирање. Тоа е секундарната селекција на отпад. Многу малце луѓе ќе има тука, а многу отпад ќе може да изпроцесира таа линија. Тоа е инвестиција преку €1.000.000. И ова са нели модерно artificial intelligence, self-learning, само ја учи, па ти кажува колку пластични фолиички селектирала, колку шишиња, колку лименки, па кој материјал биле. Целиот состав на отпадот го знаеш. Браво. И тоа ќе го има кај нас. Пакомак ќе го менажира тоа и во склоп на таа фабрика ќе имаме едукативен центар, значи луѓето да можат да видат како тоа функционира, како отпадот, примарно селектираниот отпад влегува, како секундарниот отпад од таму излегува и таму ќе излегува отпадот по боја, шишево, транспарентно, кафено, зелено, лименки, челични конзерви, пластиката по различниот тип на пластика, дали е HDP, дали е полипропилен. Има десетина фракции кои што ќе излегуваат таму. Картонот исто таму ќе се селектира, меѓутоа во принцип картонот е релативно чиста фракција, нема што да се. Стаклото како такво таму не може да се селектира, бидејќи немаме доволно количина на стакло за такава инвестиција. Така да, видите, може да се пофалиме со нешто и да се надеваме дека ако немаме фабрика за рециклирање, дека ќе имаме многу солидна, одлична фабрика за секундарна селекција на отпад, бидејќи тој добива така додатна вредност. Браво, ова ми се допаѓа веќе. Да.